Изразуваме огромна разочараност и револт по повод тенденциозното бришење на регистрираните имиња на независните советнички листи и логоа што требаше да бидат испечатени на гласачките ливчиња. На сите нас јасно ни е дека единствената причина за ваквите излети на Државната изборна комисија е стравот на големите политички партии од непартиските листи во кои граѓаните гледаат спас од 30 години системска деградација на македонското општество. Оваа дискриминација има единствена цел да ги збуни гласачите и да го поништи целото брендирање на и така скромните можности на независните кандидати. Зошто само партиите да имаат бренд, име и лого? Затоа што се од шарената крава и затоа што 30 години се менуваат како Курто и Мурто и ја претворија државата во акционерско друштво со најмизерни услови за живеење? Во услови на целосна конфузија и намерна фаворизација на големите партии од страна на Државната изборна комисија, ги повикуваме гласачите да излезат масовно и да ги казнат аздисаните партии преку гласање за броевите 120, 123 и 124, кои се наоѓаат на последното место на гласачкото ливче во сите општини. Излезете и гласајте, за да може вашиот глас и вашите интереси да бидат јасно и гласно застапени од независните советници во советите на општините. Навистина, стига е.